Суди и експерти, представници на невладиниот сектор и академската заедница се вклучуваат во реформа на судскиот совет. По низата негативни критики во изминатиот период, Министерството за правда го формира ова тело во кое ќе повика и представници на најголемите политички партии, а ќе ги запознае и со забелешките коментарите од извештајот од оценската комисија, која од страна на Европската унија беше спроведена во земјава. Наводите од овие извештај, работната група ќе ги адресира во конкретните законски одредби заради надминување на лоцираните слабости во однос на законските решенија и нивната примена во практиката, велат од Министерството за правда. Во меѓувреме продолжуваат критиките на Советот. Поранешната врховна судијка Вера Коц на дебата посветена на правдата забележа дека судскиот совет не го оправда тридеце ниското постоење. Се бираа судии од тефтерчиња. Се пристапуваше кон унапредување на судии не по мерит систем, туку наедноставно по некакви врски, телефонски јавување и така натаму. Едната си даде оставка од причина што сметаше дека и се врши бизнис, судско влијание во таа смисла. Меѓутоа не кажа какво е тоа влијане и точно од кого доаѓа. Инаку на предлог на министерот за правда Кренар Лога, утре во собранието на дневен ред пред пратениците е законот за амнестија, кој како што рече претходно, се носи со цел да се растеретат затворите поради лошите услови. Сепак судијката од Кривичен Билјана Коцевска е на став дека ваквото решение нема да ја постигне целта, ако се носи за моментално растеретување. Доколку се носат таквите закони заради моментално растеретување пренатрупаност од затворска популација, сметам дека тоа не е решение. Дали тоа амнестијата, законот за амнестијата ќе на долг рок ќе го реши проблемот со пренатрупаноста на затворите. Токму заради тоа сметам дека и примената на алтернативните мерки, особено за заживувањето на пробацијата, тука би го истакнала институтот условен отпуст. Ако законот добие зелено светло во парламентот, од вкупно 2114 затвореници, 286 ќе бидат целосно ослободени, а за 996 ќе има делумно ослободување. Но нема точна бројка колку ќе бидат амнестирани од скоро 3000 лица кои чекаат да издржат затворска казна.